Спорт Плюс, веднаш по дневникот, време е за најновите спортски информации. Останете овие 30 на минути заедно со нас. Започнуваме веднаш по краткиот джингл. Вчера се одигра последното 14-то коло во Суперлигата во пинг-понг. Угада со 28 бола се наоѓаат на првата позиција и се шампиони за сезоната 2015-2016. Овој викенд ќе се одиграат и надпреварите во плейоф фазата. Вчера се одигра последното 14-то коло во Суперлигата во пинг-понг. Дерби во ова 14-то коло беше помеѓу екипите на пинг-понгарскиот клуб на Угада и пинг-понгарскиот клуб Работнички од Скопје, каде што пинг-понгарите на Угада победија со 5:2 во спортскиот центар Јордан Мјалков во Штип и во првиот надпревар исто така победија со 5:3 во Скопје. Одлична и доста борбена игра покажаа младите пинг-понгари, каде што Костовски Петар имаше 3 победи, додека па Кристијан Станојковски 2 победи. Иако е веќе јасно дека пингпонгарите на Угада се шампиони во Суперлигата за сезоната 2015-2016, сепак овој викенд во спортскиот центар Јордан Мјалков ќе се одиграат надпреварите во плейоф фазата. Угада се наоѓа на првата позиција со 28 поени, Работнички на втората позиција со 18, а на трето место е Штипската екипа Шампиони ФА. Фудбалерите на Вардари официјално го прославија освојувањето на 10-та јубилејна титула фудбалски шампион на Македонија по надпреварот со градскиот ривал Работнички. Екипата на Вардари официјално го прослави освојувањето на 10-та јубилејна титула фудбалски шампион на Македонија. Вардарци по надпреварот со градскиот ривал Работнички, а во рамките на последното 33-то коло, надпреварот го добија со 1:0 и го кренаа шампионскиот пехар. До победата Вардар стигна со голот на Златко Таневски во 46-та минута од пенал. На останатите надпревари од ова последно 33-то коло во првата македонска фудбалска лига, Силекс и Брегалница одиграа без победник 1:1, а Шкупи загуби од Шкендија со 1:3. Вардар игра во квалификациите за Лигата на шампиони, додека Шкендија, Работнички и Силекс во квалификациите за Лига Европа. Лигата ќе ја напуштат Младост и Металург, а за обстанок во неја ќе се бори Хоризонт против екипата на Тетекс, која го освои третото место во второлигашката конкуренција. Следната сезона во првата лига ќе се вратат Прилепска Победа и Македонија Ѓорче Петров. Шкендија за прв пат го освои националниот куп на Македонија, откако во финалето го победи Работнички со 2:0. Фудбалерите на Работнички не успеаа да дојдат до третата титула во ова надпреварување. Шкендија за прв пат го освои националниот куп на Македонија, откако во финалето го победи Работнички со 2:0. Романтичарите не успеаа да дојдат до третата титула во ова надпреварување. За Шкендија ова е прв пехар во купот на Македонија. Скандалозно беше и свиркувањето на химната на Македонија од страна на навивачите на Шкендија на арената Филип II во Скопје, каде неколку пати во текот на второто полувреме надпреварот беше прекинат поради дивеењето на навивачите на тетовската екипа, кои на теренот фрлаа пиротехнички материјали. Маријан Радевски беше задоволен од освојувањето на купот на Македонија, што е негов прв трофеј во кариерата. Тој го постигна во дечкиот гол на финалниот надпревар. Тренерот на Металург Лино Червар и изборот на комисијата за избор на селектор на македонската ракометна репрезентација на Македонија. Селекторското место во репрезентацијата остана празно по отпуштањето на Ивица Обрван по неуспешните квалификации за Олимписките игри во Рио. Според очекувањата на спортската јавност, Лино Червар е именуван за нов селектор на ракометната репрезентација на Македонија. Комисијата за избор едногласно го избра актуелниот тренер на Металург за наследеник на Ивица Обрван. Комисијата при ракометната федерација на Македонија ја прифати кандидатурата на Червар, која ќе треба да ја верификува управниот одбор. Червар е еден од најпочитуваните тренери во ракометниот свет, светски и олимписки првак со Хрватска, а во Македонија, односно во Металург, е од 2009 година. Прва цел на Червар ќе биде со Македонија да избори пласман на светското првенство, кое ќе се одржи во Франција, каде што противник на Македонија за пласман на светското првенство во јунскиот бараш ќе биде Чешка.
Официално се отвори фудбалската академија на фудбалскиот клуб Вардар, каде ќе тренираат млади до 14 години и во моментов број 1200 деца. Најтрофениот фудбалски клуб во Македонија Вардар официјално ја пушти фудбалската академија. Ова академија ќе биде место каде што ќе тренираат млади до 14 години и во моментов број 1200 деца. Целта е да се создадат млади надлежни фудбалски кадри, од кои еден дел ќе бидат од првата екипа на Вардар, националната селекција на Македонија, како и да се пласираат на европскиот пазар. Собственикот Сергеј Самсоненко упати голема благодарност до оние кои помогнале да се реализира овој проект. Во неделата беше поставен и камен темелникот на вториот дополнителен објект, кој ќе ја надополни како целина фудбалската академија. Овој проект е од големо значење за националните интереси на Македонија. Секој детенце кој е член на фудбалската академија Вардар е 100% потенцијал да стане македонски репрезентативец. Јас сум магистр Милан Шеркезов, главен тренер на карате клубот Партизан Штип. Ева да ни кажете, од кого се почетоците на овој клуб? Почетоците на карате спортот во нашиот град се од 1970 година, кога е формиран карате клубот Партизан Штип. Прво под името карате клуб Младост, да потоа 1973 година со преминувањето во ДТ Партизан се преименува во карате клуб Партизан. Колку време вие сте тренер? Колку време се занимавате токму со карате? Јас со мојот брат Владимир Шекедов, кој го формиравме клубот карате клуб Партизан со карате клуб Младост, почнавме некаде 66-та година, гледајќи во Макарска, кога бевме на летување, карате клуб од Нови Белград со господинот Марко Ницович како тренира, и не заплени тој спорт и баравме начин како да почнеме тренираме. Кога првиот клуб, карате клуб Мирче Ацево Скопје се отвори, тоа е 66-та година, ние се приклучивме и од тогаш до ден денеска сме непрекинато активни во тој спорт. Во досегашната историја на карате клубот Партизан се поминале повеќе од 10.000 каратисти и над 250 црни појасени. Сите водители на карате клубот во Штип потекнуваат од карате клубот Партизан Штип и тоа зборува кој бренд е карате клубот Партизан Штип. Еве да ни кажете нешто за вашите почетоци како каратист. Кои се позначајните успехи кои ги имате вие постигнати? Па карате клубот Партизан првпат ја организира карате лигата на Македонија, тоа е 1975 година, значи главен иницијатор и организатор, тоа беше во гимназијата Славчо Стоменски, тоа беше урна без атмосфера, тогашниот директор Аговски, потоа се спротистави и не ми дозволуваше тренирање во салата, бидејќи публиката ја демонализира салата
стаклата беа испокршени и тогаш моравме да бараме ново прибежиште, односно во Друштвото на тежесно спортување Партизан и таму од 73-та година почна активността на Партизан. Од досегашната историја, најголем резултат на карате клуба Партизан Стипе е 1996 година на Европскиот клубски шампионат во Будимпешта. Тогаш од 59 екипи од 37 земји, нашиот клуб го остави петото место. Тоа е успех кој и ден денеска тешко може некој клуб да го не надминат. Ена, имавме една златна генерација и тогаш ако Георгиев Аце, Александар не се повредеше, сигурно ќе бевме во финалето. Се боревме со Пари, Доджо де Пари, со Виена се боревме, од Литванија клубови и ги победивме сите. Значи имавме една златна генерација. Не значи и сега дека немаме квалитетни, меѓу тоа таа имаше една спотна генерација која ги направи тие резултати. Иначе во досегашната историја карате клуб Партизан има освоено многу европски и светски медали. Тука е Георгиева Катерина, Канали Шерефедин, Бурев Трајче, Волче Фристе, Златко Јакимовски, Спасов Мише и други, нека ми извинат сега во овој момент ако не може да се присетам. Мастеф Ивица кој сега е во Њујорк и така натаму. Георгиев Александар, Постолов Александар. Многу плејада од имиња, мислам тоа треба да се читат па да се не сгреши со некој име. Така, еве да ни кажете во моментот колку број овој клуб, колку членови број, која е најмалата возраст? Еве гледам дека има многу мали дечиња, која е најмалата возраст, а која е најголемата? Најмалата возраст е од 4,5 години деца, а највозрастните има 45 години и сега во јуни треба да полага за црн пояс. Да кажам случај со него, тоа е Владко Митевски. Довајќи он да ги носи керките на тренинг, е некој учителен, може ја да се вклучам тој, може, зашто не може. И еве го денеска после 7 години дојде пред вратите на црн појас и во јуни здраве да очекуваме да полага за црн појас. Така да спортот, па како секој спорт, нема ограничување на годините. Карате спортот единствено е тоа што не ви треба друштво да соберете, можете сами да си направите тренинг. За да играте фудбал, кошака ви треба друштво, сала, а вие можете и кога сте на летување, на зимување или во домашни услови да си организирате тренинг познавајќи ги карате елементите. Имат ли амбиции еве дечињата? Покажуваат ли желба кон карате? Дека имаат огромна желба овие млади луѓе да се докажат. Тука ги испушти сесите близначки Стефанија, Симона, Златева, Тамара, Донеска. Значи, едни луѓе кои и денеска со завршени факултети се уште долагат и помагат во активността на клубот за едуцирање на овие млади личности. Еве имавме прилика да видиме како изгледа еден ваш тренинг. Колку тренирате во неделата, колку се посветувате кон тренингот? Во неделата карате клубот Партизан тренира 4 пати, секој тренинг е од по сат и 15 минути, понеделник и вторник и четврток и петок. Значи сметаме дека тоа е доволно време за да се постигнат некои резултати квалитетни. Среда ни е еден прекин на меѓу понеделник и вторник и така. Мислам дека карато е спорт кој во иднина треба да биде олимписки спорт, значи се очекува во Токио 2020 година да биде олимписки спорт. И тука се очекува Македонија да направи поголеми резултати, бидејќи на вистина имаме квалитетни генерации во сите клубови на Македонија и тука спортот ќе биде амбасадор на Македонија на тие олимписки игри, очекувам. Иначе спортот како спорт, ипа и карате спортот ги развива кардиоваскуларните, нервниот систем, мускулниот систем, коскиниот систем, дигестивниот систем. Карактерната црта се социализира, значи самите родители се едуцирани и своите деца ги доведат. Само да кажам дека ние имаме веќе трета генерација, значи дедото бил треник, синот, па сега имаме внуците. Значи тоа е една убава работа која негуваме како карате клуб Партизан Стип. Еве да ни кажете нешто повеќе околу појас. За колку време се постигнуваат резултатите, односно да се стигне до тој сите што го посакуваат црн појас? Да ви информира вас и јавноста дека карате клубот Партизан се придржува на Светската карате бадури федерација. Еднаш кога година се полага и тоа под услов да редно доваѓа на тренинг. Ние имаме евиденција за од 70-та година кога е формиран клубот со подпис. Значи што се работело на тренинг и се подпишува гарант дека е бил на тренинг дотичната особа. Се собираат тренинзите годишно, значи и настапува на првенства, турнири и тогаш добија шанса да полага. Значи за излезе на жолт појас му треба една година, на црвен 2 години, така натаму, за црн појас 6 години. И тоа активно, не само да се броја тренинзите формално. Значи програмата која е практикува карате клуба Партизан за полагање на повисок е строго исклучиво по Јапанската светската вадарио федерација која се наоѓа во Токио. Значи, комплетно што е бара таа програм пред 100 години, ше полага на тоа исто полагат нашето. Полагањите се јавни, еднашка во годините тоа кон крајот на јуни.
тогаш ве покануваме да дојдете да погледате на полагање како од најмалиот жолт до црен пояс. Така, дали вратите се отворени за сите што би сакале да дојдат? Се секогаш отворени, од како што реков 4,5-5 години, па возраста не е ограничена. Второ, ние практикуваме и инвалидизирани особи да дојдат, бидејќи ратот многу ќе помогне за коскиниот систем, мускулниот систем и општо оние други особини, кардиоваскуларни, кој што рекол, мускулниот систем, дигестивен систем, да имат подобрување. Така, еве и за крај, доколку нешто пропуштив, што би сакале да дадете еден совет до нашите гледачи? Нема, благодарен за вашата телевизија која направи на вистина афирмација за нашиот клуб. Минатиот пат наши мајстори гостуваа кај вас. Јас сум задоволен на како ни помогнате да го афирмираме спортот. Јако сме ние аматерија со професионални врски, еве и сега правите напори да го афирмирате аматерски спорт. Благодарам уште еднаш. Благодарам и на вас и посакувам многу среќа и успех во наредниот период. Па дај Боже да се видиме и за ваш следен успех. Благодарам многу. Моето име е Милан Димитровски, јас во карате клубот Партизан тренирам веќе 11 година. Со црн појас се стекнав на мојата 9 година во овој клуб. Мои позначени награди се трето место на државно првенство, се учество на Балканско првенство во репрезентацијата на Македонија, понатаму прво место во меѓународен турнир во Романија, прво место на меѓународен турнир во Србија и прво место на Open турнир во Бугарија во Софија. Па еве на рента, нели и поно рента се спремаме да одиме на два турнира во Србија, во Ниш и во Лесковац и понатаму има уште еден во Бугарија, во Софија, каде што се надеваме дека ќе избереме сите медали. Јас сум Симона Златева, тренирам карате веќе 14 години и имам црн појас втори дан. Јас сум Стефанија Златева, веќе 14 години тренирам карате, имам поголеми успеси, имам одено на Балканско, на Европски првенство. Имам повеќе медали усвоен. Јас сум Тамара Доневска, тренирам 12 години во карате клубот Партизан Штип и сум први дан црн појас. Јас сум Михаел Кучуров, тренирам веќе 12 години во карате клубот Партизан. Се почна како едно хоби, но потоа се почна да се развива кариерата. Имам настапувано на повеќе надпревари, од кој позначено го издвојувам Европското првенство во Романија, каде што освои трето место. Понатаму имам и први места на турнирот кој бевме Лесковац, пред две години имам прво место. Исто така имам и учествување на државни првенства, таму имам освоено прво и второ место. Сакам да настапувам нормално, ќе настапувам уште понатаму. Кариерата се гради од ден на ден, од надпрва на надпрва, со секој надпрва сме се поуспешни и поуспешни. Јас сум Сара Димитровска, веќе тренирам 3 години и имам учествување на еден надпревар во Лесковац и имам освоено второ место. Која си, Сара? Црве. И сум жит појас, тренирам 2 години. Мојата љубов за карато дојде од моите две дади Симона и Стефани. Јас сум Мелани Митровска, тренирам веќе 4 месеци и нашиот учител се вика Миланчо Черкез. Јас се викам Елена Анастасова, веќе тренирам 5 години и сум зелен појас. Елена, на кој надпревари се имаш надпреварувано до сега? Имам се надпреварувано во Лесковац, второ место, диплома и медал. Јас сум Надица Митевска, тренирам 4 години и имам зелен појас. Јас сум Павел Симонов, веќе тренирам 5 години и имам одено само на два надпревари, на едниот освои трето место, на другиот немам ништо освоено. Кој појас? Јас сум зелен појас.
Мултиталентот Кристијан Воденски продолжува со своите одлични успеси во Германија на отвореното првенство кое се одржа во Диленбург. Мултиталентираниот 10-годишен македонец продолжува со своите одлични настапи во рамки на отвореното првенство во Германија, кое се одржа во Диленбург, во кое славеше во категориите до 30 и 35 килограми и повторно стана германски првак во категоријата граплинг. Воедно со своите победи тој се квалификуваше за светското YFMC првенство, кое од 14 до 16 октомври ќе се одржи во Манчестер, Англија. Во рамки на своите борби тој ги совлада Седрик Чојновски, Бора Кама и Матвеј Трошин и се закиди со уште една титула на германскиот Open, титула која ја придодаде на многуте бројни досега не само во граплинг, туку и во кикбокс, таеквондо, борење и лајт контакт. Оно што е карактеристично за настапите на Воденски е тоа што тој тешко наоѓа противници во својата категорија, па најчесто се надпреварува во потешките категории, но и тие противници кои се постари од него не се проблем тој да ги совлада. Тој од секогаш истакнува дека гордост за него е да се надпреварува под македонско знаме, иако редовно има понуди да земе германско државјанство. Изминатата 2015 година Воденски беше прогласен за дете борач во Германија, а неговите планови се за две години тој да ја има и првата аматерска ММА борба во Martial Arts на 16 години, додека откако ќе наполни 18 години тој ќе има право да настапи и на престижното Ultimate Fight првенство. Барселона го освои кралскиот куп во Шпанија, откако ја победи Севиља во финалето со 2:0 по продолжение. Во регуларното време средбата заврши 0:0. Екипата на Барселона по 28 пат во својата историја го освои фудбалскиот куп на Шпанија. Ова беше одлично финале на една неверојатна сезона, кога на крајот бевме должни да победиме во секој надпревар. Тренерот доби голем аплоз од трибините, а навивачите го скандираа неговото име по крајот на надпреварот. Екипата на Севиља заслужено дојде до новиот ретрофеј во серија, пета во клубската историја во Лига на Европа, откако во финалето во Базел го совладаа Ливерпул со 3:1. За Севиља ова беше вкупно пети трофи во Лига Европа, од петте титули, три се освоени последните три сезони, а првите два во 2006 и 2007 година. Воедно со победата и освојувањето на Лига Европа, Севиља се избори следната сезона да игра во Лигата на шампионите. Ливерпул остана на три трофеи и за англискиот тим ова беше прво загубено финале во ова надпреварување. Во Париц вчера стартуваше 115-тото издание на Гренд Слемот Ролан Гарос, но првиот ден не се одвива според плановите, причината е дождот. Организаторот донесе одлука да се доиграат само започнатите и прекинати мечеви, додека некои од надпреварите се поместени за денес. Кај мажите титулата ја брани Стан Вавринка, додека кај жените лани најуспешна беше Серена Вилиамс. Репрезентацијата на Канада ја одбрани својата светска титула во хокеј на лед, откако во финалето во Москва славеше над Финска со резултатот 2:0. Минатата година Канада исто така во финалето ја победи Финска. Интересно, Финска и Канада турнирот го завршија со по 9 победи и по еден пораз, а поразите им се меѓусебни. Финска ја совлада Канада во групната фаза со 4:0, а Канада врати во финалето со 2:0. Следното светско првенство ќе биде во 2017 година, а ќе се игра во два града, во Париз и во Келн. Почитувани гледачи, ова беше се во најновото издание на Спорт Плюс. Јас ви благодарам на вниманието. За повеќе спортски информации читајте на нашата веб страна kanalplus.mk. Се гледаме за 7 дена. Пријатно!